Ве уверуваме дека цел ни е да формираме партија на принципи, слободномисленички луѓе, разновидни, а сепак обединети околу една благородна идеја, идеја иманентна за сите нас. Веруваме дека почитувањето на индивидуалните права е суштински предуслов за слободен и просперитетен свет. Затоа се обединивме како истомисленици во рамките на овој иницијативен комитет со цел да ја формираме Граѓанско-демократската унија како резултат на потребата од обединување на демократските капацитети на Република Македонија во рамките на политичката десница близу до центарот. Ja mislim da ćemo isto tako pomoći vam da što prije uđete u Europsku uniju, jer naravno i mi male države trebamo partnere. Također mi je drago da ovdje ima jako puno mladih ljudi. Nemojte odlaziti u Njemačku ili Irsku ili Kanadu, Ameriku. Ostanite u Makedoniji, borite se za svoju budućnost. Ne dajte da vam ovi politički fosili unište vašu budućnost. To je vaša dužnost. Приехме тази покана, изпратена ни от уважаемия господин Колев, с моите колега от групата на консерваторите, защото сме твърдо убедени, че мястото на братска Македония е в Европейския съюз. Че мястото на братска Македония е в този съюз, в който живее в момента, най-добре се живее от цялото човечество. Убедени сме, че македонските граждани имат право на европейският начин на живот. Убедени сме, че македонските граждани имат право на справедливост, че имат право на прозрачност при харченето на техните пари, че имат право на здравеопазване, че имат право да се върнат там, където винаги са били, в сърцето, в корените на европейската цивилизация. Подготвен сум и ќе ја вложам целата моја енергија, познавање и визија за Граѓанско-демократската унија да се изгради во еден силен и демократски политички субјект кој ќе претставува алтернатива на оној систем кој повеќе од четврт век не може да се справи со предизвиците пред нашата татковина. Ќе работам и ќе се вложам до максимум ГДУ да биде онаа моторна сила која ќе го предизвика, ќе го повлече, но и ќе ги реализира потребните промени за модернизација и европеизација на Република Македонија.